Европската комисија го поддржува синдикатот. Инфлаторните проблеми се од растот на цените, особено на енергетиката, а не од зголемувањето на платите, е ставот кој заеднички го делат комисијата и синдикатите. Поради ова, од ССМ бараат владата итно да ги зголеми платите, зашто образложението дека тоа ќе предизвика инфлација повеќе не е валидно. Ја потсетуваме владата дека нашите братски синдикати, Европската и Меѓународната конфедерација на синдикати со своите 250 милиони членови застанаат за ССМ и барањата на работниците и дека истата е должна да го почитува ставот на Европската комисија и веднаш треба да го прифати егзистенцијалното барање на работниците и ССМ за потпишување на општиот колективен договор за јавниот сектор и веднаш да ги зголеми, односно усогласи платите на работниците во јавниот сектор за 2806 денари, согласно зголемувањето на минималната плата, и да има во предвид дека европските вредности се покажуваат на дело, а не со зборови. Стои во реакцијата на синдикатот. Од ССМ потсетуваат и на летната европска прогноза на Европската комисија со која беше потврдено дека руската инвазија на Украина изврши дополнителен притисок врз растот на цените на енергијата и храната, што ја намали куповната моќ на граѓаните.